Министерот за здравство, доктор Венко Филипче, смета дека е од огромно значење сите општествени чинители активно да се вклучат и да го искористат своето влијание во заедницата со борбата со коронавирусот. Во таа насока, соопшти од Министерството за здравство, се иницира заедничка средба со претставниците на владата, невладините организации и верските заедници. Борбата со вирусот ќе трае, но ние мора да научиме да живееме со него и да се заштитиме. Сметам дека е од огромно значење сите општествени чинители активно да се вклучат, да го искористат своето влијание во заедницата во подигнување на свеста за коронавирусот и потребата од почитување на мерките за лична заштита. За ова е неопходен дијалог на сите општествени нивоа. За оваа цел, Министерството за здравство иницира заедничка средба на претставниците на владата, невладините организации и верските заедници, на која ќе ги дефинираме начините за актуелното вклучување на сите и обединување во борбата со вирусот, вели Филипче. Во контекст на ова, изутринава министерот Филипче се сретна со новиот реис на исламската верска заедница Шакир Фетаху. Фетаху во целост се согласува со ова и ја поздравува иницијативата. Тој посочи дека ќе продолжи да дава максимална поддршка и свој личен придонес во напорите на институциите кои што се справуваат со корона кризата во земјата, рече министерот за здравство доктор Венко Филипче.